Постојаните проблеми со канализациониот систем на улицата Партизанска во Штипке се надминат, бидејќи од денес таму започна нивно трајно решавање. Започнуваме со решавање на долгогодишен децениски проблем на жителите од стамбената зграда и стамбените згради практично на булевар Партизанска. Станува збор за нова канализациона фекална линија во должина од 150 метри. Инвестиција на Општина Штип преку јавното комунално предпријатие ИСАР, станува збор за инвестиција од 900 илјади денари, која што ќе биде издвоена од буџетот на Општина Штип преку јавното комунално предпријатие. Еднаш изготвивме техничко решение и денес имаме, ќе извршуваме реконструкција на главна канализациона мрежа со профил ФИ-315. Досега на овој проблем граѓаните реагираа постојано со оглед на капацитетот на постојната канализација, несовесното користење, но и големиот број на станари, вклучувајќи ги и студентите од браќа Миладиновци. Добро е се што се направи. Тоа е се убаво. И водовод, и канализација, и патишта, се убаво да се направи. Иначе, като началникот немам проблеми од него, ала од мое. За воја време, он шо беше сега шо е градоначалник, многу бавен работи направи. Да, супер, супер е, неа зборови, значи. За градоначалнико неа зборови и за тоа што се праве и тие дрвијата што сметаа горе на кабловите што ги сечеа, се е добро. Супер, што се уредио во тука улицата, што се поставија дрва кои почнаа да цветат, ептен и убаво, нема шо.